Dedo Mraz, Aleksandar Saša Trajkovski. Pajac Snjegulki i se je pokrijeno so tepih snežen i bel, a starecot darežljiv so srebrena brada, neumorno gobi koluva svetot cel. Дојде време рачињата да си ги подадеме и да запееме во вистинскиот час. Здравје да им посакаме на сите дечиња на цел глас. Ние сме првачиња, добри и скромни, и не инсистираме на играчки в реки полни, зашто секој ден од годината за нас, мама и тато се нашиот Дедо Мраз. Тие се нашата подршка и инспирација, нежна и искрена, како најубавиот цвет, и не прават најсреќните и најгорди дечиња на целиот свет.